Значи, ние моментално се наоѓаме во средното училиште Јосип Броз. Значи, овде граѓаните имаат можност да гласаат помеѓу, односно да избираат кандидати за градоначалници за Општина Центар, како и помеѓу кандидати за градоначалници за град Скопје и кандидати од две советнички листи. Од оно што можевме да го слушнеме на терен е дека проблемите со фингер апаратите и овде се случај. Значи, конкретно на гласач кото место 2851 во ова училиште во раните утрински часови, па се до денеска проблемите не се санирани и оние граѓани кои што сакаат да гласаат, а не можат со финтер прит апаратите, своето гласачко право го користат на традиционалниот класичен начин со УВ ламба. Во продолжение предлагам да ја слушнеме изјавата од председателката на ова гласачко место. Одзивот е стандард, како и сите избори. Гласањето течеше без проблеми. Единствен проблем имавме со УБИК читачот, фингерпринтот што е. Тука имавме големи проблеми, единствено тоа е. Поради тоа се гласаше подолго, точно, значи се чекаше подолго, мислам, за да се дојде на ред и мораше да се преоѓа на рачно гласање, односно со спреј со УВ ламба. И со отпечаток оставање на отпечаток од прстот, нели? Не би рекла дека се санирани. Мислам, се уште ги има истите проблеми тие се. Излезноста е 42%, 166 гласачи, излегле од 377. Така, значи 42% конкретно на ова гласачко место е излезноста. Надлежните велат дека пред 14 часот имала поголема фреквенција на граѓани. Во продолжение да ги слушнеме оние кои што околу 16 часот успеавме да ги анкетираме за тоа како поминало гласањето. Како помина гласањето? Супер. Да, немаше проблем. Немаше проблем? Не. Одлично. Брзо. Нема никаков проблем. Немаше никакви проблеми, не, ни со фингерпринтот, ни со се најдобарите. Не чекавте му? Не, иќе. Ни една секунда. Така, значи во попладневните часови помалку се чека, гласањето оди побрзо, потечно и не се забележани толку големи проблеми ниту со фингер апаратите како во пораните утрински часови. Ние остануваме на терен и ќе продолжиме да ја следиме состојбата со гласањето во Општина Центар.